По петти јубилеен пат Руската Федерација претставувана од амбасадорот на Русија во Македонија Сергиј Базникин на споменикот на руските војници кој се наоѓа на германските гробишта во Прилеп, го одбележа Денот на сеќавањето во спомен на руските војници кои што загинале тука во Првата светска војна. На споменикот беше положено свежо цвеќе, а Базникин порача дека конфликти од овој вид никогаш не треба да се повторат. Уроки кои смо Пораките кои што ги извлековме од таа војна зборуваат за тоа дека треба да преземеме се оваа трагедија никогаш да не се повтори. И секако, одаваме почит на сите загинати руски војници, кои на територијата на вашата земја ги има околу 5000. Запрашан за тоа каква е соработката помеѓу Македонија и Русија, Базникин само кратко одговори дека е добра, но требало да се работи на нејзино подобрување. Сепак, не сакаше да конкретизира во кои полиња и како таа ќе се подобри. Присутните упатија порака дека оваа војна е доказ дека сите конфликти и недоразбирања треба да се решаваат со дијалог. Нека ова ни служи како препорака, како едно предупредување да сите недоразбирања, конфликти меѓу национални, меѓудржавни, меѓусоседски конфликти, недоразбирања и проблеми да се решаваат на мирен начин, а не преку војна. Претставници на МПЦ одржаа и панихида на споменикот за загинатите војници.